Студентите гневни на министерот за образование Адеми, со месеци чекаат исплата на стипендиите од страна на министерството. Велат дека неколку пати алармирале за ова, но министерството само го пролонгирало исплаќањето од месец за месец. Немаме никакво известување. Министерство за образование и наука не комуницира со нас, а ниту студентите имаат некои информации што се случува со стипендиите. Едноставно, министерството одлага, ескивира да даде одговор зашто се доцни. Велат дека се исплаќаат во редовен рок, иако не се исплаќаат. Да, за голем дел од студентите се исплатени две рати, меѓутоа има исто така голема група која нема добиено ниту една исплата. А министерството го игнорира тој факт и постојано одложува дека ќе се исплатат на крај на април, на крај на мај, на крај на јуни, почеток на јули, и тоа е сега еден лавиринт од кој нема излез. Велат дека Арбер Адеми 3 години нема мрднато со прст за студентите. Евтимов од Студентското собрание смета дека министерот за промена треба да инвестира во образованието кое е на дното на Европа. А што е фактот дека ништо не се прави? Адеми 3 години е министер, нема мрднато со прст за образованието. Нема ниту инвестиции во високо образование, не достигаат кадри, образованието ни тоне секоја година се подале и подале. Што има врска дали Албанец, Македонец, Финец или Германец министерот за образование, ако образованието тоне? Доколку не се променат итно состојбите, студентите се подготвени и за порадикални чекори.